До крајот на денот во Тетово и во Полошкиот регион ќе преовладува сончево време со умерен повремено засилен ветер од северен правец. Највисоката температура на воздухот во Тетово се очекува да достигне до третиот степен. И во текот на утрешниот ден во Тетово и во Полошкиот регион ќе имаме слично време, значи сончево со мала локална облачност и со слаб до умерен северен ветер. Утринската температура поради намалувањето на облачноста во текот на ноќта ќе биде негативна и во Тетово се очекува да се спушти до -5 степени, а дневната највисока температура ќе достигне до петиот степен. И во наредните денови времето ќе биде претежно стабилно и суво. Освен во вторник, во предпладневните часови ќе има слаб локален дожд, а на повисоките места во Полошкиот регион и на планините од слаб локален дожд и снег, а на планините само снег. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Има ли некои најави за пообилни снежни врнежи? Сега, за сега не се очекуваат некои пообилни врнежи од снег, значи, како што кажав, само во вторник, а во наредните денови, среда, четврток и петок, ќе имаме стабилно и суво време. Во среда предпладнето ќе имаме сончево време со умерен до засилен северен ветер, кој во текот на денот постепено ќе се стишува. Утринските температури ќе бидат негативни во наредните денови и во среда и во четврток ќе се движат од -8 до -1, а во четврток од -11 до -3 степени, во петок од -9 до -2 степена. А дневните температури во благ пораст, во среда од 0 до 6, а во четврток и петок од 1 до 8 степени.